Един от македонците, кои побарали екзистенција надвор од границите на Македонија, е и Гоце Гиновски од Куманово со уметничкото име Карло Бос. Навистина специфична професија. За почетоците во овој бизнис ни открива во текот на разговорот, дека до неодамна неговите родители, кои се интелектуалци, не знаеле со што се занимава нивниот син. Во телефонски разговор го прашавме од каде името Карло Бос, колку време се занимава со оваа професија и од каде идејата за истата. Откога сум дојден во Италија, што 2002 година, значи другарите тука познаниците почнаа да ми викаат Карло. А Бос е излезено од снимањата, значи на снимањата од моето понашање, она значи малку ладно и така натаму, значи незаинтересирано многу во некој смисол и почна да ме викаат Карло. Значи во 2004 година. На прашањето колку порно филмови има досега снимено, еве што тој одговори. Па почнувам во 2004, на крајот на 2004 година. И зошто ја избор? Па не беше баш мој избор, така спонтано почна, значи се случајно. Ајде да се проба, да ова, да она, значи да се заработат малку повеќе пари од една нормална заработувачка. И така, од 2004 до сега имам снимено 140 филмови. Да. Го запрашавме што во иднина да очекуваме од него. Дали може би сака да го освои американскиот пазар или да се номинира за порно Оскар? Не, јас немам агенција, значи нешто и нема менаџер, значи да се изјаснам. Јас сум сам менаџер на сам за себе, значи соработувам со сите режисери што постојат тука во Италија. Значи тие ми се јавуваат, се погаѓаме за сцена, се договараме за филми и така натаму. И после моите филмови одат по сите продукции во Италија, исто така и во Европа, има отидени филмови мои за Америка и така натаму. Се пласираат на целиот Балкан и така. Как? Па сега прогласен за, значи, за Балкански број 1, значи нема сега веќе повлекување за мене. И тука во Италија сум прогласен за следен Роко Сифреди, еден од најплатените и од најмладите порно глумци. А и плюс сум единствен странец што работи како што треба во Италија. Така да за повлекување не знам што да ви кажам. Кога ќе отвора моја продукција во Република Македонија, тогаш може да се повлече. Дали би се вратил во Македонија? Да, па јас сега набргу планирам да отворам моја продукција што ќе се вика Карло Бос Продукшн, значи во Скопје со агенција, со студио и со канцеларија, тоа треба уште да се организира, да видиме и така натаму. Што ќе биде тесно поврзана со италијанските, сите италијански продукции, и со така ќе биде поврзана и со Мађарска, значи Унгарија, со Роко Сифреди продукција и така одиме. На крајот од разговорот го запрашавме со која девојка од Македонија би сакал да биде, но не ни откри со цел да се избегнат провокациите од јавноста. Ова е уште еден пример за успешни во својата професија македонци кои надвор од Македонија секој на свој начин заработуваат.